На страницата на Друштвото на писатели на Македонија, значи на веб страницата, интернет страницата на Друштвото на писатели на Македонија, беше објавен статут на Друштвото од 2009 сосема спротивен статут од 2011 година кој е доставен до државата, односно до Централен регистар. На Фејсбук председателот на Друштвото на писатели на Македонија, Христо Петревски, вели дека не е точно дека постои друг во Централен регистар статут. Кажете ми, кои се законските можности на членовите на Друштвото на писатели? Дали треба да тужат, какви мерки чекори да преземат за да се расплете целава оваа рашомонјада? Па морам да ви кажам дека статутот како акт е за секоја компанија во случајов за здружение на граѓани е како устав за тоа здружение. Значи законот го предвидел тој статут и статутот се донесува на собранието на друштвото по закон. Ако е точно и тоа што го кажувате, тоа лесно може да се провери од Централен регистар. Тоа може и членовите на друштвото да го проверат. Да, може, бидејќи таму се предвиден и управен одбор, може и секој член на друштвото да покрене иницијатива и да побара да се прибават тие документи од Централен регистар и таму ќе се види каков статут има друштвото. Значи, ако статут има заведен и како пречистен текст, доставен, после овој статут што го споменувате, во сила треба да е статутот кој е поднесен во Централниот регистар, бидејќи тоа е законска обврска. А што предвидува стариот статут и новиот статут, тоа е друго прашање, дали има измени крупни, дали нема, тој мора да се достави до Централен регистар ако е истиот донесен од страна на собранието. Прашањето е, значи, веќе е абсолвиран одговорот. Друштвото на писатели на Македонија треба да работи исклучиво според статут кој е законски, односно доставен до Централен регистар. Важечки единствен важечки единствен статут, ако е поднесен во Централен регистар и издаден и заведен од Централен регистар, бидејќи Централниот регистар води постапка за прием, ако има забелешки, за пропратните одлуки кои се доставуваат со статутот, не се доставува само статутот. Централен регистар се има служба која го испитува сите законски пропратни акти кои се донесени со статутот и ако веќе во Централен регистар го упише тој статут, тоа е важечки, тука нема никаква дилема. Да, добро. Сега прашањето е дали функциите се легитимни во ваков случај и нивните активности генерално, зашто според едниот статут воопшто не постои председател на собрание, оној што е доставен до Централен регистар. Мандатот на председателот на Сдруженијето на Друштво на писатели трае 2 години според оној во Централен регистар. Овој другиот статут 4 години трае мандатот и постои председател на собрание. Јас се разбирам вашата истражувачка намера. Значи, ако е тоа така,
статутот кој е донесен и упишан во Централен регистар, што предвидува, тој е важечки. Се друго не е важечки, не е законски. Затоа во Сдруженијето, кога се одобрува Сдруженијето и се носи решение, има законски да се согласат со измените на Законот за Сдруженија на граѓани, да донесат нов пречистен текст на статутот. Таму се предвидени органи. Тие органи имаат своја одговорност. Колку што јас можев да видам, има и секретар тоа Сдружение. Видов во едниот статут дека има и комисија за финансиска контрола. Да. Во другиот нема. Значи, тие работи треба да се видат добро и да се знае кој и дали има одговорност, било каква, на тие кои го донесле статутот и го пратиле во Централен регистар, Да. а знаеле дека има таков нов статут, а не постапувале подредбите од новиот статут. Да. Значи, тоа е веќе друга постапка и секој може да поведе постапка против тоа и во судот треба да ги спори тие одлуки, ако се донесени. Ако никој не ги оспорил до сега, тогаш не можеме да кажеме дали се легитимни или не се, само судот може да каже. Да. И членството, дел од членството со кого комуницирав, велат дека воопшто не биле свесни, не знаеле дека постои друг статут. Да, но секој статут затоа предвидува одредби за свикување на вонредно собрание. По предлог може на, не знам сега во овој случај, но некаде е предвидено да може 1/3 од членовите на собранието да покренат иницијатива за вонредно собрание. Може да покрени до управниот одбор иницијатива, како што видов имаат и управен одбор. Управниот одбор треба да ги провери тие наводи и потоа да се инициира такво собрание и на собрание да се разгледаат сите тие прашања. Кој закон е повреден и кој одредби од статутот, и тоа све треба да го прави членството со своја иницијатива. Ако тие не го покренат тоа, а никој не го покренал, не можеме ние да кажеме дали се легитимни или не. Тогаш се поведува судска постапка и судот, ако тие предизвикале некои последици за друштвото и да не предизвикале последици, може да се констатираат. Да. Добро, во 2022 спровеле избори според тој статутот што беше веќе објавен на таа страница. Дали се важечки или дали се неважечки тие избори? Па не знам јас, ако викате дека спровеле избори, Да. ако има разлика и постапувале по стариот закон, статут, извините, Да. а имаме нов статут, тие имаат направиле повреди на одредбите од статутот, кој може секој од членовите да ги оспори. Да. И може да го оспори изборот. Но пак ќе ви кажам, дека овдека не може да се оспорат ако некој не покрене постапка. Да. Значи, ако членството и заинтересираните не покренат постапка, тие не може да никој каже дали се регуларни или не. Затоа што Централниот регистар го има статутот од 2011, пример. Ама тој не е должен да проверува какви одлуки донеле тие на последното собрание. Да. Мора да има заинтересирани и ако прекршиле одредби, измени има во статутот, а тие донеле одлуки кои треба да се спорат тие одлуки. Да. Добро. Дали е дозволиво и казниво да не се објавуваат финансиски годишни извештаи? Значи, сигурно во статутот е предвидено и во актите на Сдруженијето, зборувам за сите, тоа не е само за овој случај, е предвидено кој е должен да ги доставува извештаите. Некаде е предвидено тие да се усвојуваат на собрание, таму е одреден и кворумот во одреден смисол, бидејќи се појавува проблем секогаш со собранија каде се членки сите
членови се членови на собранието. И тоа е невозможно ако не е предвидено некоја статутарна одредба да се олесни, бидејќи бројот на членови е голем, не може да се состанат, тогаш има например во задно време се случува и онлайн да се тоа одржи. Да. И тоа е законски. Да, значи ама тоа треба да се направи во измени на статутот. Ако нема во измени на статутот, тоа не може. Или е предвидено, например, да со присуство на 50% од членовите. Во некој случај имаме каде има огромен број членови, дури и 1/3 е доволно членовите да присуствуваат за да биде легитимно. И тогаш, например, се усвојуваат тие извештаи. И потоа извештаите се доставуваат до надлежните органи. А што се случува ако не се предадат и не се усвојат од собранието? Па видите, Надлежни органи повторно доаѓаме до тоа, значи едно е одговорноста која носат органите. Да. И тие имаат одговорност и може да ги разрешат, може да покренат иницијатива, постапка за разрешување, бидејќи прекршиле одредби од статутот. Тие се основни работи по кои може да се бара одговорност на органите. Ако бил надлежен комисијата да ги разгледува и потоа да го задолжи секретарот да ги доставува тие извештаи, тогаш имаме друга одговорност. Значи, на друг мора да се точно лоцира одговорноста согласно одредбите предвидени во статутот. Али во секој случај, извештаите мора да се гледаат на собрание. Ако тие не можеле да организираат собрание поради неможност да заседаваат, да немаат кворум. Има други, вака ќе ви објаснам. Има, например, ево земите Адвокатската комора на Републикава. Адвокатската комора има огромен број членови. Сите сме членови на собранието. Но таму се правеа напори и се успеа, бидејќи не можеше да се случи сите да присуствуваат и се организира на начин кој е прифатлив за сите да може да функционира, да се избира управен одбор, да се избира председател на управен одбор, да се избираат телата на комората. Во овој случај треба да се изнајдат начин, затоа има секретар, затоа има техничка служба, со кој ќе се олесни и со правна помош да им се објасни како тоа да го изведат, за да се олесни работата. Бидејќи доаѓаме во прашање, ако треба да одлучува сега собранието за нечија одговорност, вие не можете да го свикате собранието. И секогаш председателот на собрание може би правил напори да ги состане и не можел да го усвои извештајот затоа што немало присуство на членови. И тоа све се испитува од страна на надзорниот одбор. Колку што видов имаат надзорен одбор. Да, имаат. Да. Значи да одиме, јас сум легалиста, значи не зборуваме се конкретно за овој пример, не лоцираме одговорност, али законски е таа можноста. Значи да се инициира, да се види каков е статутот, кои одредби од статутот се применети во кои одлуки, дали се применил стариот статут и сето тоа се разгледува на собрание. Да. Се задолжува управниот одбор да ги спроведува, бидејќи тој се состанува и од помал број членови и така функционираат сите. Не можете да очекувате сите. Ако тие ставиле одредба на собрание да се усвојува извештајот, јас мислам дека тие кворум тешко можат да одржат од толкав број членови, сала не може да најдат. И секогаш има оправдание. Тоа било и со здруженијата спортски, јас во некој знам колку е тешко ова, и добра ви е темата, но за да се лоцира точно треба да се разгледаат сите документи и да им се помогне едноставно. Сепак е тоа здружение кој јас сметав дека заслужува таква помош. Сепак се тоа на писатели и тоа е многу битно и за државата. Проминентни писатели. Еден од нив, писателот Блаже Миневски, ја повлече својата кандидатура за председател
на Друштвото на писатели, имаше избори кои пропаднаа. Тој во неговото образложение до јавноста напиша во писмото дека заради емисијата 25 минути видел дека постои практично законски хаос, дека нема законска регулатива. И токму заради тоа и членството е сега беше избунето и ме контактираат постојано и бараат решение. Да сумираме, решението е сепак моќта е во нив. Тие се тие кои треба да иницираат одење до Централниот регистар и некаква постапка да повлечат. Мислам дека решението не е толку комплицирано. Значи, секој член на Сдруженијето, ево и повеќе членови, може да инициираат да се достават, бидејќи јас сметам дека и секретарот е должен да ги достави, те се јавни документи, векате објавени на службен вест, на веб страна. Но таа е тргната, таа е Добро, суспендирана. па тоа е сега. Но во било кој случај те може да дојдат на собствена иницијатива до тие документи и потоа да кренат постапка и тоа да се реши согласно статутот. Да. И да се види, бидејќи секако, како еминентен, да кажеме, писател, и не би сакал да се доведува прашање кога има сознанија кои вие сте ги откриле, дека има правни нерегуларности, да се нафати на таква работа. Да. Но тоа се средува, јас мислам, значи не верувам дека се толку штети претрпени ако постапувале по некој друг статут, али тоа мора да се реши. Да. Добро ви благодарам за овие разговори. Благодарам. Почитувани гледачи на емисијата 25 минути за демократското функционирање на Сдруженијата на граѓани, кој што во Франција е регулирано со законот 1901 година, можам да ви зборувам во детали, бидејќи јас овде преседавам со едно такво здружение, кој што е културно здружение, кој што има за цел организирање на филмски фестивал. Тоа го правам од 2013 година, значи имам доволно искуство. Но да имам еден понеутрален пристап кон оваа проблематика, се обратив до адвокатката и специјалист за овие прашања, господјата Брижит Жано, кој што ќе ни каже малку повеќе во однос на функционирањето на Сдруженијата на граѓани во Франција. Il faut déjà qu'il y ait une assemblée générale constitutive de l'association. En fait, c'est la réunion de plusieurs personnes qui décident eh bien, avec un objectif particulier, un but particulier, de s'associer, de se mettre ensemble. Donc, il faut rédiger des statuts et ensuite on les dépose en préfecture. Il y a donc lors de l'Assemblée générale constitutive un bureau, un président qui est nommé. Donc la préfecture enregistre l'association et ensuite l'association vit comme elle le peut. Alors ça dépend si c'est une petite association, une grande association, et elle mène les actions qui sont conformément au but assigné par les statuts. Le statut qui est déposé à la préfecture, c'est lui qui est valable. On ne peut pas avoir deux statuts dans une association. Oui. Oui, bien sûr. Il n'y a que les statuts déposés en préfecture qui sont valables. Il ne peut pas y avoir de deux types d'administration. Ça n'est que la préfecture qui est compétente pour statuer sur... Enfin, pas statuer, pour enregistrer donc l'association. Qui peut changer ses statuts. Parfois, il y a des assemblées générales extraordinaires. Quand on veut changer les statuts, on s'aperçoit que l'objectif initial ne correspond plus, il faut l'élargir, etc. Ou il faut changer un certain nombre de choses, il faut rajouter un règlement intérieur. Enfin,
Ou alors, quand il y a un changement dans les organes représentatifs, il faut déposer de nouveaux documents, mais il n'y a qu'une administration qui connaît du fonctionnement, de l'enregistrement de l'association. Et si on a deux statuts, est-ce qu'on peut risquer quelque chose, comme deux statuts, un valable et un non valable? Est-ce que c'est la responsabilité? Je vois même pas comment c'est possible. C'est-à-dire que si il y a eu deux statuts, le deuxième annule le premier. Il peut pas y avoir des statuts différents qui sont répertoriés. C'est impossible. Et s'il y a une incompréhension entre les membres d'une association, est-ce qu'il y a des tribunaux qui peuvent être saisis des membres de l'association? Oui, bien sûr. Alors, déjà, normalement, quand il y a des conflits à l'intérieur d'une association, on essaye de les régler à l'intérieur de l'association par des rapports de force, c'est-à-dire que aux assemblées générales, soit ordinaires, soit extraordinaires, eh bien, il y a des votes pour essayer de faire tomber telle personne si on est en désaccord, etc. Mais si la minorité ne réussit pas à s'imposer, elle peut saisir un tribunal. En général, ce qui se passe, c'est que les personnes s'en vont tout simplement et éventuellement refont une association à côté si la première association ne correspond plus à leur desiderata. Toutes les associations, dans leur fonctionnement, d'une manière, sont suivies par les autorités? Oui, absolument. Il y a des services de police qui sont spécialement affectés à ce type de surveillance parce que les autorités sont toujours un petit peu suspicieuses de l'activité des associations. Est-ce qu'elles ont des activités séditieuses? Est-ce qu'elles ont des activités politiques qui pourraient gêner les pouvoirs en place? Donc effectivement, des policiers sont chargés de surveiller l'activité des associations donc ils ont des dossiers sur les associations, ils savent quel est le président, quel est le trésorier, etc. Lorsqu'il y a des manifestations, par exemple, ils téléphonent avant la manifestation pour s'assurer que le service d'ordre est correct, qu'il n'y aura pas de trouble à l'ordre public. Donc les associations, de manière traditionnelle, sont surveillées. Et il y a aussi une chose qu'il convient de préciser. Elles doivent désormais signer un contrat d'engagement républicain. Lorsqu'elles demandent des subventions, elles doivent en contrepartie signer une sorte de charte pour dire que elles sont d'accord avec les valeurs de la République. Alors là aussi, c'est une sorte de suspicion à l'égard des associations qui ne correspondraient pas, selon le gouvernement français, aux valeurs républicaines. Et malheureusement, c'est souvent les mêmes types de publics qui sont visés. Donc, ce sont des personnes qui, notamment, sont suspectées d'avoir des activités, soit d'ordre religieux, soit politique. Donc c'est aussi une mainmise de l'État sur le fonctionnement des associations. Il y a des associations qui ont été dissolues par le gouvernement? Oui. Alors, c'est la dissolution des associations, c'est quelque chose d'assez traditionnel dans l'histoire en France, mais c'est très réactif. Enfin, c'est vraiment réactivé depuis que nous avons notre ministre de l'Intérieur qui a été amené à dissoudre plusieurs associations, soit qui interviennent par exemple en faveur de la question palestinienne ou qui interviennent
pour l'environnement, qui interviennent dans un domaine politique comme le bloc lorrain par exemple dans notre région. Le Conseil d'État a été amené à suspendre ces dissolutions à plusieurs reprises. D'un autre côté, le Conseil d'État a validé certaines dissolutions. Et effectivement, les associations sont très très surveillées par le pouvoir en place. Ние благодариме на господјата Брижиджано за начинот на кој што ни го објасна функционирањето на здруженијата на граѓани овде во Франција. Таа не само што е член на професионалниот дел на адвокатската професија, адвокатската комора, туку таа е исто така член на повеќе здруженија на граѓани и особено на адвокатското здружение кој што се грижи за заштита на странците во Франција.